судење за злосторот која потресе Македонија. Таткото Александар во фокусот на сведоците на обвинителството, зошто тргнал по рутата по која била носена и Вања, зошто од почеток тврдел дека е киднапирана и убиена. Одбраната ги негира тврдењата и во обид да ги дискредитира полициските началници и сведоци. Во ход и прво интервју со новиот директор на АНП, Долани беше член на ВМРО-ДПМН. Тврди дека законски ќе ја врши функцијата без да ги слуша наредбите на премиерот и дека се отчленил од партијата. Да ви исправам, односно да прецизирам. Не идев на работа таму, тоа е волонтерска работа, како политички активизам. Бојан Христовски беше припадник на УБК во времето на нелегалното прислушување, а во интервјуто го осуди масовното прекршување на човекови права. Гледате Код во недела во 19:15.